Стравата е манипулативна, контролирачка или на некој начин триумфална јама. Се што ми се случи, всушност беше будење. Будење дека не треба да биде срам од моите желби, дека не треба да се срамам од тоа што го сакам, не треба да се срамам од тоа колку големи се моите соништа. Бидејќи соновите треба да се исполнат. Доколку направите една визија и направите едно сценарио и го знаете крајот на филмот, како завршува, како почнува и како завршува, стравот нема да биде присутен. Стравот според мене е нешто што во суштина грубо кажано или дрско или безобразно кажано е нешто што не постои. Само да веруваш во себе, во своите соништа, без разлика колку изгледаат лудо. Всушност, мене верување ми не достигаш. Не верував јас. Јас мислев дека само овој миг постои и дека животот не е ништо. Затоа сум толку бесстрашна кога ќе излезам на сцена. Било да е тоа стендап, било да е тоа представа. Колку да сум уморна, колку и да ми се случило нешто, јас тие два часа јас му објавувам војна на стравот. И тогаш сум најсретна. И најсигурна. И сум бесстрашна. И тогаш се сакам мене. И запомнете, оваа битка не ја водите само за да го победите егот. Оваа битка ја водите бидејќи сите ние имаме право. Имаме право да ја дознаеме вистината. А вистината е